Верчичка, она е многу убава, она е мондерка, убаво се облекува. Не знам. Значи, твоето омилено име би можела да го ставиш. Е, па јас мислам дека, што кажа Фличка дека Бисера не е модерно име, јас мислам дека тоа е модерно. Значи, ти Бисера би ја крстила, убаво име, а ти како се викаш? Јована. Па и Јована е убаво. Значи, може да се вика како вас. Да. Не, своите имиња треба да ги сакате. Обично децата имаат отпор кон имињата, ама треба да си ги сакате. Значи, Кифличката Кифличка може да ја крстите како што вие се викате или кое што вам ви е омилено име. Ајде, тебе да те чуеме воопшто, повели. За Кифличката Мирна, дали ликот, како ја направивте Кифличката Мирна, дали исто изгледа? Исто изгледа, како што е нацртато? Изгледала. Исто изгледала како беше? Па не, илустраторката која што ја црташе Мирна, нормално си црта, таа не ја познава Мирна. Си црта бебе, како што таа ја замислила Мирна. А јас, бидејќи сум и мајка, може да ви кажам, тоа беше малечка, имаше виткана косичка плава, Мирна имаше светла коса и виткана, така што, значи, книгите морате да ги читате со уживање, да си замислите дека е вистина, ама никогаш не треба да верувате 100 на 100. Бидејќи има книги во кои што ништо не е вистина. Во оваа книга, еве ја самата ви кажувам, има доста вистина. Меѓутоа во книгите, книгите се измислица и тоа морате да го сватите. А еве како ќе го сватите, еве јас сум Оливера, тетка Оливера, ме гледате, јас сум мајка. Јас сум